Председателот на Собранието на Република Македонија Трајко Велјановски упати покана до председателот на Парламентарното Собрание на ОПСЕ Кристине Мутонен, председателот на Европскиот парламент Мартин Шулц, председателот на Парламентарното Собрание на Советот на Европа Педро Аграмунд и председателот на Парламентарното Собрание на НАТО Майкл Тарнер за намерата да учествуваат во наблюдувањето на предвремените избори на пратеници во Собранието на Република Македонија, да ја известат Државната изборна комисија која ја утврдува процедурата за вршење на наблюдување на изборите. Сите телевизии и радија кои ќе емитуваат платено политичко рекламирање за време на изборната кампања најдоцна до 23 октомври треба да ги утврдат и достават ценовниците во кои цената по секунда за платено политичко рекламирање нема да ја надминува просечната цена на рекламирање пресметана во последните 3 месеци пред денот на распишувањето на изборите. Како што соопштува Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, рокот за доставување на ценовниците тече од вчера. Ценовниците треба да се достават до Агенцијата, Државната изборна комисија, Државниот завод за ревизија и до Државната комисија за спречување на корупцијата. Според изборниот законник, радиодифузерите се должни до започнување на изборната кампања најмалку два пати да ги објавуваат ценовниците за платено политичко рекламирање на своите програми. За време на изборниот процес не е дозволена промена на ценовниците. Управата за јавни приходи од 25 октомври почнува со реализација на едукативни програми наменети за граѓаните на тема пријавување и оданочување на приходи остварени од издавање под закуп и под закуп на движен и недвижен имот. Со бесплатните обуки, како што информира УЈП, кои ќе се спроведуваат во период од еден месец, се предвидени 46 работни средби со граѓаните од 36 општини, а првите работни средби ќе се реализираат во Куманово, Градско и Богданци. УЈП ги повикува сите заинтересирани граѓани да се пријават и да ги посетат бесплатните обуки, каде ќе се стекнат сознаење и практични примери за начинот на пријавување и оданочување на остварените приходи и даношните поволности. Кандидатите за американски председател Хилари Клинтон и Доналд Трамп вечерва во Лас Вегас ќе го имаат третото и последно телевизиско соочување во пресрет на изборите закажани за 8 ноември. Според последните анкети, Трамп и натаму заостануваат зад Клинтон за 6% поени. Трамп постојано предупредува на борбата против медиумско-политичката машинерија, која, како што вели, пристрасно застанува зад Клинтон. Системот е наместен, но ние нема да дозволиме тоа да се случи, често нагласува Трамп на предизборните собири.